свадбарската традиција од Искон повторно заживеа во кратовското село Куклица. На локалитетот на Камените кукли втора година поред се одржува автентичната шопска свадба. Свадбари на китани се веселат, сватови се ородуваат, младоженци се обединуваат, редејки ги обичаите од минатото, кои ќе им донесат долги берикетен брак и успешен пород. Бракот како состојба игра главна улога во човековиот живот. Бракот се нацува промената на социјалниот статус од млада девојка во жена и од ерген во маж. Во минатото свадбата била свечена церемонија која се подготвувала со месеци, започнувајќи од проникувањето. Кога во едно семејство на синот ќе му дојде време за женитба, родителите одбираат соодветна девојка и испраќаат стројници, најчесто роднини или другари на момчето, кои ќе соопштат веста и ќе заврнат работата. Од кога родителите на девојката ќе се согласат, започнуваат подготовките за свадбата на младоженците. Во пределите Средорек, Жеглигово и Славиште, поточно во Кумановскиот, Кратовскиот и Кривопаланечкиот регион, свадбите се остварувале во есенскиот период, во понеделник, четврток или недела. Во овие предели, посебно е истакната ендогамијата на бракот, младоженците да се од исто село, а истата е богата со многу обичаи и јадети како месењето на обредни лебови, бричењето на зетот, променувањето на невестата, сватовските поворки, осватувањето и многу други обичаи кои свадбата ја прават да биде посебна. Таква беше и оваа свадба. Иста или слична како она на нивните баби и дедовци од овој крај. Шопска свадба 2016-та ги спои во едно пред луѓето и пред Бога. Невестата Даниила Ангеловска од Кратово, која влече курени од кратовското село Куклица, и зетот Александар Петров од Неготино. Не сум сонувал за ваква нешто, за ваква народна носија да носам. Во ова време, оти сум гледал само во уназад во старите времиња се носи како било. Сум гледал галечка свадба, ама не сум почувствувал како е. И сега го видов вистинскиот момент како е да бидеш во народна носија и една ваква шопска баба свадба да се направи. Премногу ми значи, зашто јас сум израстала како мала, многу често сум идела во селото Куклица и многу ми е мило и чест што мојата керка со мојот зет ќе продолжат оваа традиција. Таткото на младоженецот за овој посебен ден ги почести сватовите и присутните со ракија стара три децении. Силна да им биде љубовта на младите како оваа ракија, порача оние која дегустираа. 30 години е оваа ракија и скалата. Меѓутоа имам 20 кила ракија. Ова да секој да се дочека радост и дочек да се дочека. Ние сме од страната на младоженецот, поканете лично од татко му. Иначе сме од планинарско друштво Кадијица од Пекчево. Тука на локалитет Куклици додиме втор пат, ама прв пат за свадбата тука. И стварно ми се бендисуваат тие наши македонски стари обичаи кои ги негуваме и да продолжи така во иднина, да чуваме нашите традиции македонски и македонштината во иднина. Прв пат дојдеме на ова место од Бога дадено, како што и Македонија е таква. И добро е што оваа традиција почнала да се одржува, значи многу народ, многу убаво, прекрасно. Дали ги знаете свадбарските обичаи? Ќе ги научиме. Кум на овогодинишните младенци им беше полскиот амбасадор во земјава Јацек Мултановски, кој присуствуваше со својата сопруга. Импресиониран од убавината на древното Кратово, искажа благодарност за честа, истакнувајќи дека овие така интересни и несекојдневни обичаи од минатото се вистинска есенција на Балканот. Се радувам што можам да учествувам на овој прекрасен настан, кој се случува на таквото исклучително место. Кратовскиот крај
и самиот град Кратово е еден од моите омилени места во Македонија. А во случај на мојата сопруга Кинга, омилено и единствено. Често доаѓаме тука преку викенд, тука носиме и нашите гости и секогаш многу убаво си поминуваме. Кратово и неговата околина за нас представува есенција на Балканот. Старите камени мостови, необични кули, разновидна архитектура, која е сведоштво за мултикултурно минато на градот, одличната локална кујња, извонредна природа, како тука во Куклица и прекрасени гостопријимливи луѓе. Сето ова приденосува кон неповторлива атмосфера на регионот и на ова место. Мило ми е што денес заедно со вас можам да помогнам во презентирање на фолклорот и вековната традиција. Се надевам дека туристите се почесто и побројно ќе го посетуваат Кратово и околината. Благодарам за укажаната чест да бидам кум на една ваква манифестација. На младите им посакувам долг и среќен брак, а на сите присутни да уживаат во шопска свадба. Со звуците на македонските изворни инструменти, со песната од грлата на младите девојки. На шопска свадба се веселеа гостите на локалитетот Куклица, додека младенците облечени во носиите карактеристични за овој крај, ги спроведуваа детите. Обредното обличење на зетот всушност представува иницијација и воведување на момчето во редот на возрасни, зрели луѓе. Има символика на пожртвување. Причењето се случувало нагумно, го изведувале поблиски роднини или другари на момчето кое е седело на столче, држејќи сито со леб во рацете. За време на овој обред, близките во семејството пееле: «Ој, убава девојко, причи ми се млади и младоженја, бричили га тројца бербери, едни бричи, други пребричуев, а трети му перчин подкитуе». По бричењето на сетот, тој со своите роднини тргнува по невестата. Во незиниот дом се случува чинот на посватување и ородување. Додека таа го гледа низ прстен, за цел живот тој да ја гледа само неа. Па ја носат невестата дома качена на конј, накитан со цвеќе, но и со огледала, за да не ги урочат. Како во дамнина, сватовите внимаваат невестата да не се сврати кон дома, за децата да не личат на незиното семејство. Интересен момент на оваа манифестација е китењето на сетот со пари. Така правеле предците, така беше и на оваа традиционална свадба. Го проседуваме китењето на младоженецот. Ајде, добро да га накитите, убав да ни биде. Промоцијата на традиционалните вредности е во организација на Сдруженијето за уметност, култура и заштита на културното наследство Етно-ризница од Куманово. Годинава манифестацијата имаше масовен одзив од околу 2000 посетители, а има амбиции да прерасне во меѓународен настан и вистински туристички бренд на земјава. Започнавме во среда со замесување кај невестата, имаше редица на активности, токму онака како што пред многу години значи се организирале свадбите, и амбицијата на Сдруженијето Етно-ризница е да
да го возобновиме сето она што нели порано се работело, ама буквално онака како што се работело, така и ние да го промовираме еве во овие некои модерни наши услови. Се наоѓаме на локалитетот Камени кукли, на овој прекрасен амбиент каде што еве е разиграно, каде што во теке свадбата, каде што имаме навистина голем број на гости, дипломатскиот кор е тука присутен, редица на наши културно-уметнички представници како што е Институтот за фолклор, Музејот на Македонија, амбасадорите, претениците и така натаму, значи имаме голема подршка да истраеме во значи ова што го започнавме минатата година, еве веќе оваа година сме на некое одредено релативно повисоко ниво и така. Вчера беше венчавањето на младите кое се одржа во црквата Свети Јован во Кратово. Денеска сме тука во на локалитетот Кукли, така да се надевам дека огромниот број присутни, зна изненадување на организаторите, значи има голем број на присутни. Сите гледам на смејан лица, сите се чувствуваат прекрасно, така да се надевам дека ете ова е добар повик за сите оние кои сакаат и наредната година да дојдат на шопска свадба, затоа што амбицијата на Сдруженијето е оваа манифестација да прерасне во традиционална, меѓутоа и меѓународна. Како у старо време и денес, вели баба Трајка која потекнува и живее во Куклица. И ланери беше убава, и сак не убава со сна, још пува и чера у црква да има венчаа снавата. Беше попо, беше тука и попо. Убаво беше у старо време, исто си е венчанката, само малко имаше у разлику, оно кој исто венчанката, и по старо ја носе како снашкава на конј, и прекриена сам, вај не е покриена, у старите беа покриени, со дуап таков, и ја носе, па се планеше на конј старите снаи, па ќе го деверо симне, па ќе води па рука ќе целија по трпезата на гостите, па го тамо даруват, пари не дават, по нешто таквие работи, кум старејко, тие работи, тако е беше дето. Е, со сега браќа му исто старејата дето, па да биде тако е дете. И ќе нека биде и тако е. Меѓу присутните беше и амбасадорката на Република Србија во Република Македонија Душанка Дивјак Томиќ, поздравувајќи го настанот и зближувањето на луѓето. Истакна дека и македонскиот и српскиот народ се блиски по култура и традиција. Па врло интересантно и мислим да се овакви манифестации јако важни за зближавање луѓе, с една страна за очување традиција, а с друга страна за зближавање луѓе. Така да, јако е лепо и пријатно и ја се искрено надам да ќе тоа постати стварно традиција. Знам да е прошле године први пут било и да е ово друга година, така се дошла сам на неки начин да подржим оваку врсту манифестација. Ја се искрено надам да ќе се и проширити можда на суседне земје, јер шопци живе и у Србији, и у Бугарској, и у Македонији, така да тоа може да се направи еден тако интересантен меѓународни, една меѓународна манифестација. Тако желим успех свакако овим организаторима кои се види се, су се пуно потрудили и лепо е. Дали има нема слични обичаи за вашата земја? Има, како да не. Па ми смо толико близки у свакам погледу, а посебно шопци кои живе у Србији сигурно да се не разликују овој обичај многу, а друго тоа е толико мала разделина да се наши обичаи јако, јако блиски. Језик, култура, традиција, све е толико блиско да ми се баш добро познаемо. Градоначалникот на Старо Нагоричане ја следеше шопска свадба 2016-та. Порача дека заложбите на одговорните на овој регион не престануваат, кога е во прашање негувањето на традицијата на поречијето. Годинава гледам уште поубава организација од страна на организаторот Етно Ризница. Ја само да кажам дека јас како градоначалник на Старо Нагоричине, заедно со Куманово, со Кратово и ова шопска свадба е дел од еден проект што го има Етно Ризница, за да се сочува традицијата на поречијето.
имавме значи промоција на еден CD во Стара Догоричани, а еве сега ова што го гледам, значи срцето ми е полно. Значи даде Господ и убаво време и организатор се потрудил значи да направиме да се поубава, да ги прикаже точно баш на кој начин и како тоа некој старо време се правила шопска свадба. Гостите на шопска свадба дојдоа од сите краеви. Задоволни се што од стари до млади имаат можност да погледнат и да бидат дел од вековните адети кои полека исчезнуваат. Па јас сум од Трновац девојка, а у Куклицу сум жената. И куклите како јас знам овде како сам дошла, оне си постојат на пример, ово е било истинска свадба едно време. Овде е на пример овие сватови ете они са се сретнале, знаете, туи на овој место и затоа кажуват старите дека, например, куклите са се скаменили, оти тие много се сакаленили, ете, младоженците, и поради тоа што са се сретнале и рекле на едните да се вратите, они не тејали и другите, и станале све камен младоженците. Ја тој знам, тој сам слушнала овде. И тој живееме убаво и окуклите. Доаѓаме кратко живееме од тетено осма родена. Дали се прв па доаѓате на оваа манифестација? Не, доаѓаме и лани прв пут, ова е втори пут што доаѓаме. Како ви се допаѓа? Многу добро, убаво, многу добро. Оригинал да биде секоја година да биде такови. Дали се почитуваат свадбените обичаи? Почитува се, слабо, кога се почнаа да ги... Како порано што е било сак тешко. Порано се доаѓаше од вечер, свадба, у субота вечер дојдев, па цел ноќ сна, води пред свекра, поев, пред свекрва, пред свекра, води сна, поев, па сабале испратил ги идел си, па тамо прави церемонија. Води сна на вода, тиганици правил и 300 чуда. Сега ова се измени, нема толку убаво, сега ова е многу убаво се. Манифестацијата беше збогатена и со целовечерниот концерт на ансамблот Македонија, кој во Домот на култура се представи со песни, игри и сценски адаптации, инспирирани од шопскиот крај. Присутните имаа можност да го погледнат и изборот на 30-тина дела на тема Снаа Свекрава од меѓународниот конкурс Невестинско поклонение на Свети Теодор Тирон, која се одржува во Кривопаланичкото село Конопница. Ова е еден пионерски чекор во однос на регионално поврзување на настаните што се случуваат во овој крај и како едно големо надополнување, затоа што ние сме со поголемо искуство, како невестинско поклонение, веќе сме влезени во манифестација од национално значење. Преданијата вела дека свадбата во минатото се правела по мала Богородица, бидејќи тогаш завршуваат земјоделските активности на нива, а предходно, меѓу две Богородици не се правела свадби. Ден по свадбата се правел полевак, кога веселбата продолжувала со блага ракија за гостите. Овие обичаи, низ времето се нашле на работ на бесната на заборавот. Но како што порачаа одговорните, треба да ги сачуваме, поддржиме и предадаме на идните генерации. Оваа шопска свадба е пример како тоа да го сториме. Присутните ги забавуваа познатите актери од Куманово, брачната двојка Кети Дончевска Илиќ и Горан Илиќ. Ова истание на село Мое, село од кое потекнуваа традициите значајни за нашиот идентитет, го завршуваме со шеговитиот совет на актерот за успешен брак. Од лошу ракију можеш да имаш проблем еден дан. Од тесни ципеле, најмного едну неделја. Од лошу жену, Бога ми, еден живот.